Пријателство е кога децата се дружат еден со друг, кога се чуваат тајни и кога се помагаат. Кога, например, нешто немаш, твоето другарче ќе ти даде. И смејте да не се електристијални. Да одиш ке другарче за му деца спокон, да си играеш од ледено за ледено, во мурку, да водиш велосипед. Јој. Купиш нешто и кажеш му сакаш, и он ако сака, ако сака, ќе зема, ако сака, нема. Кукал. Купила би барбика со авто што се вози на батерија. Камион чар. Тактор. Квенс. Ере дилуле. Чеснотка. Или авто на Ленински. Да ти чеш на тишка. Чин. Чин напишем една оба песна. Чина се жди. Чина тратам зратеж. И ќе не правам баш убава честитка. Се тој на ња на читра. Ке да купу некакви бузу, мајцу. Тора. Ќе купам подарок. Цртеш царина. Миша, Флокот, Велекинца. Мене ми се допаѓа нејното венче и како облечено. На джарите. Не ви се тоа Синка. Альпуко. Така е добра.